Нова сезона, нов клуб, твои први впечатоци од Маврово и од Еврофарм Работник? Да, започнавме пред неколку дена со подготовките, сѐ уште се базични и сам почеток на подготовките. Засега сум задоволен од сето она што го дава овој клуб. Се гледа дека расти од ден во ден, од сезона во сезона, сѐ повеќе и повеќе. Дека луѓето кои што го водат овој клуб се сериозни личности кои што сакаат понатаму да бидат уште понапред во ракометот. Екипата е таа што е, тука нема што, тренерот ќе си има своја задача, си е задолжен за играчите, сите работат максимално, даваат свој максимум на тренинзите, на трчањата и тие тренинзи за сила, така да засега е полесниот дел. Ќе се вратиш во Лигата на шампионите со Еврофарм Работник, еве твој коментар за групата што ја добивте и еве за СЕХА Лига. Да, после неколку години повторно ќе играм Лига шампиони и СЕХА Лига исто. Добра група, група која што лажи, која што, гледано веројатно од аспект на другите екипи, ние сме аутсајдери, но добро би било кога така би не сфатиле, а ние би се спремале на секоја утакмица да одиме на победа, за да има повеќе изненадување во нивни очи, а наши победи. Така да, како што кажав, ни претстојат долги подготовки, два добри турнири во Струга и во Добој, доволно утакмици за да се подготвиме за почетокот на сезоната, за почетокот на СЕХА Лига и Лига шампиони и да видиме што и како понатаму. Како е повторно да се биде дома? Па добро, претходниот пат беше многу одамна, бев сѐ уште млад, сега малце посериозен, поозбилен и со поголема одговорност. Мислам дека нема да промени многу тоа што сум дома. Единствено, можеби, јазикот само што би зборувал на свој јазик, другото е исто. Било каде да сум, се трудам да сум професионалец, да си работам својата работа и тоа е тоа.